Дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Република Македонија е доста интересна, впечатлива и значајна, поради тоа е постојано на меѓународен план. Градската општа болница 8 септември Скопје ги подигна своите стандарди по подобри и современи услови. Зоран Заев најави поголеми субвенции за земјоделците. Се зголемува бројот на лица кои страдаат од хронична обструктивна белодробна болест. Преминот од летно кон зимско сметање на времето влијае лошо врз организмот. Патувачката изложба за Ана Франк пристигнува во Струга. Македонската археологија презентирана на археолошка берза во Италија. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Покрај нив избор на вести од светот и спортот. Вообичаено започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Република Македонија е постојано на меѓународен план. Преминот од летно кон зимско сметање на времето лошо влијае врз организмот. Пронајдено оружје во близина на куќата на српскиот премиер Александар Вучич. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16:30 часот. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Република Македонија е доста интересна, впечатлива и значајна земја. Поради тоа е постојано на меѓународен план. Политичарите од меѓународното поле се заинтересирани за нашата земја, но значајно е и да се приклучиме кон меѓународните сили кои се залагаат за Македонија и регионов. Собраницкиот спикер Трајко Велјановски вели дека членството во Европската унија ќе ни овозможи да ги користиме и сите благодети од тоа семејство за доброто на македонските граѓани. Македонија е постојано на меѓународен план. Тоа се должи на се почестата посета на председатели и политичари кои остваруваат средби со нашиот председател Ѓорги Иванов, средби со нашите политичари и председатели на партии. Македонија е интересна земја, впечатлива. Затоа сите политичари од меѓународно поле се заинтересирани за нашата земја и се случуваат одредени работи во Република Македонија, кои се доста значајни како за нас, така и за нашите граѓани. Ова го истакна председателот на Собранието на Република Македонија Трајко Велјановски во интервју за регионалната О2 телевизија. Ние како политичари треба да го знаеме, да го менеджираме тој процес на влијање на политичките меѓународни сили. Мислам дека до сега добро играме таа улога, но секако е значено да и во натамошниот период да се приклучиме кон оние меѓународни сили кои што се залагаат за позитива и во регионот, и во Македонија, и во целиот свет. Секако е за нас значено. Велјановски вели дека е доста значајно што побрзо за членување во Европската унија и НАТО алијансата, затоа што со самото за членување ние ќе бидеме сигурни во однос на нашата безбедност. Нашето членство во Европската унија ќе ни овозможи, како што територијално припаѓаме во Европа, да влеземе и во европското семејство и сите благодети од тоа европско семејство да знаеме добро да ги искористиме за граѓаните на Република Македонија. Мислам дека тој период ќе дојде за брзо време и нашата задача како политичари е да се заложиме за побрзо за членување во НАТО и Европската унија, додава Велјановски. Градската општа болница 8 септември од Скопје ги подигна своите стандарди по подобри современи услови во делот на рехабилитацијата за болните кои примаат физикална и хидротерапија. Практично со оваа комплетна реконструкција, луѓето кои имаат проблеми со реума, скршеници, во делот на траумата, мозочни удари и други заболувања, овде ќе можат да ја вршат хидротерапијата и други терапии потребни за нивно опоравување, со што нема да имаат потреба да бидат упатувани во други клиники за нивна рехабилитација.
После 12 години нефункционалност и упатување на пациентите за рехабилитација во други здравствени установи, Градската општа болница 8 септември од Скопје конечно се здоби со комплетно реконструиран најсовремен центар за физикална и хидротерапија. Директорот на Градската општа болница 8 септември Сашо Стојчев рече дека центарот за физикална и хидротерапија конечно име на располагање на пациентите и ова е најекономичниот базен во државата, бидејќи користат вода која е загрејана на земјен газ кој го инсталирале пред 2 години. Ова реконструкција и подобрувањето на условите во оваа болница допринесуваат и за подобрување воопшто на целокупните здравствени услуги во здравствениот систем. Составањето во функција на базените кои долго време не беа во функција, пациентите сега ќе можат да ја добиваат оваа услуга во Градската општа болница 8 септември, изјави вице-премиерот и министер за здравство Никола Тодоров. Сериозно се подига стандардот на Градската општа болница 8 септември и се заокружува целиот процес. Односно, пациентите од болницата, наместо по извршени хирушки интервенции, бидат праќани во други здравствени установи на рехабилитација. Рехабилитацијата ќе може да завршат овдека во Градската општа болница 8 септември. Исто така, многу значено е што ова представува прв, единствен и најдобро опремен ваков центар во јавното здравство во Македонија. На отварањето на овој центар присуствуваше и лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, кој истакна дека огромно е задоволството кога може да се види уште еден проект кој официјално е завршен и се става во функција на граѓаните. Рехабилитационен центар кој што практично повеќе од 12 години бил во употреба и целосно руиниран, и по еден инвестиционен зафат за кој што се донесе одлука на почетокот на 2015 година, а се започнаа процедурите некаде кон средината на 2015 година, во текот на оваа година се заврши целата инвестиција и практично ќе биде одлично место за многу луѓе кои што имаат проблеми со реуми, имаат проблеми со скршеници, оделот на трумата, понатаму мозочни удари и други заболувања. Со овој центар ќе се обслужуваат над 3000 пациенти годишно и околу 1000 деца кои ќе бидат третирани во овој центар. Председателот на СДСМ Зоран Заев, како дел од предизборната кампања, денеска беше во посета на селото Могила во Прилеп, од каде најави зголемување на субвенциите за земјоделците. Заев нагласи дека ваквите мерки имаат конечна цел да ги зголемат приходите кај самите земјоделци и да мотивираат зголемена продуктивност, а со субвенционирањето да се постигне конечна цел и ефект, а тоа е парите да останат кај земјоделците. Председателот на СДСМ Зоран Заев денеска беше во посета на Могила. На средба со земјоделците ги соопшти партиските мерки и програмата за земјоделство истакна дека СДСМ е тука за да испрати порака, дека мора да има живот и за земјоделците во Македонија. 160 милиони евра годишно ќе даваме субвенции. Субвенциите ќе бидат наменети да стигнат кај вистинските земјоделци. Ќе кажам две можности кои што на вистина ќе бидат на располагање на самите земјоделци. Првата можност е субвенциите да стигнат тогаш кај нив кога им требат. Истовремено за набавката за секое ново грло добиток ќе имаме зголемени 30% повисока субвенција. Според Заев, за производителите на овоше, субвенциите би пристигнале во март или април, кога почнува производствената сезона. За производителите на жито во септември и октомври, кога завршува жнењето на житните култури и почнува подготовката на наредната сезона. За сточарите во јуни и јули, кога е најефтина храната за стоката и добитокот. За секој нов хектар земјоделска површина ќе одобриме 20% повисока субвенција, која во просек значи 2500 денари повеќе од тоа што денеска се дава по хектар површина, додава лидерот на СДСМ. Овој дел од мерките имат конечна цел да ги зголемат приходите кај самите земјоделци и да мотивират зголемена продуктивност. Тој порача дека државата треба да обезбеди сигурен пласман на земјоделските производи, а тоа е можно преку отворање на пазарите и преку планирање на производството, согласно потребите на домашниот пазар и на традиционалните пазари, каде што се продаваат нашите земјоделски производи.
Се зголемува бројот на лица кои страдаат од хронична обструктивна белодробна болест, покажуваат здравствените статистики. Ако порано ова заболување беше карактеристично за повозрасните, сега со промените во начинот на живење не е исклучена ниту помладата популација. Се зголемува бројот на лица кои страдаат од хронично обструктивна белодробна болест, покажуваат здравствените статистики. Ако порано ова заболување беше карактеристично за повозрасните, сега со промените во начинот на живење не е исклучена ниту помладата популација. Појавата на кашлица, искашлување на секрет и отежнато дишење се најчестите симптоми преку кои се манифестира оваа хронична болест, вели доктор Арсов. Хронична обструктивна белодробна болест представува намалување на протокот на воздухот низ дишните патишта, односно обструкција на протокот на воздух низ дишните патишта. Ризична група за оваа болест на прво место се пушачите. Основна ризична група, а понатаму доаѓаат луѓе кои што страдаат од хронични воспалителни промени на белите дробови. Престанок на пушењето е најдобра превентивна мерка кога станува збор за ова заболување, вели доктор Арсов. Многу е важно на временото диагностицирање и отпочнување со терапија со цел зголемување на квалитетот на живот на заболените лица. Во однос на превентивата на и терапијата на оваа болест, можам да кажам дека превентивата мора да се состои во прекинување на пушењето. Тоа е услов без кој што се не може. Втора работа да се избегнува чести инфекции на горните и долните дишни патишта. Тоа се постигнува со поголеми проветрувања, прошетки во надвор и во избегнување на затворени простори каде што има повеќе луѓе во зимските периоди, каде што има поголема концентрација на вируси и бактерии. Согласно податоците на Светската здравствена организација, хроничната обструктивна белодробна болест е една од трите водечки причини за смртност кај населението во светски рамки. Преминот од летно кон зимско сметање на времето влијае лошо врз организмот, па дури и води до отклучување на депресивни расстройства и психички непријатности, велат научниците. Според нив се потребни 1 до 2 недели за да може нашето тело да се навикне на промените во времето. Промената на времето има огромно влијание врз чувствителните луѓе, без оглед на нивната возраст. Синоќа во 3 часот по полнојк почна зимското сметање на времето. Во 3 часот по полнојк се промени сметањето на времето и наместо 3 се врати за 1 час наназад. Ова значи дека денес наутро имавме 1 час повеќе за спиење, но дали организмот е подготвен да ги прифати тие промени? Организмот ќе мора да се навикне на промената на сметањето на времето. Заради максималното искористување пред се на дневната светлина, затоа што сега имаме пократок ден. Според истражувањата на Руската академија на науки, во периодот на менувањето од летно кон зимско и обратно сметање на времето, се зголемува бројот на срцеви удари за 1,5 пати, а стапката на самоубиства се зголемува за 66%. Скратувањето на денот кај сериозна бројка од луѓето влијае врз расположението и кај многу од нив предизвикува депресивно и меланхолично расположение, велат научниците. Охријани велат дека оваа промена не ја чувствуваат и дека тоа не влијае на нив. Па и луѓето се изменети веќе. Влијаат нормално. Така, дали сметате дека Македонија треба да го одбие тој систем на промена на времето како тоа што го има направено Русија? Не. Не. Не знам, не сум осетил да ти кажам право. Сметате ли дека Македонија треба да го одбие тој систем на сметање на времето, како што го има направено Русија? Не знам, не сум размислувал на таа тема и мене не ми смета ништо било што да е. И за мене исто. Исто ми е. Цела Европа е и така, затоа цела Европа по тој сад се раководит и Македонија би требало да биде со нив. Сметате дека ли влијае на здравјето на луѓето таа промена од летно во зимско и од зимско во летно сметање на времето? Мислам дека не. Мислам дека не. Не мислам баш. Не верувам. А дали сметате дека Македонија треба да го напушти тој систем на сметање како Русија што го има направено? Не. Јас мислам дека е супер. Во однос на тоа кај сме, во средина на Европа, на Балканот, добро е. Дали ви влијае на здравјето? На време вон тој не влијае на ова, овие што одат на работа, иначе промени не е што одат. Пензионерите таа. А, нас исто. Напред, а, и...
не смена, та и смена за то. Ништо не е променило. Нема ништо. Според психолозите, најзасегнати од поместувањето на стрелките со час наназад ке се вработените луѓе во активна возраст, односно младите луѓе со динамично секојдневие и сериозна работа, ке почувствуваат голем физички и емоционален замор, ке бидат апатични и дезориентирани. Експертите советуваат најчувствителните да направат распоред на задачи и постојано да си најдат работа, бидејќи тоа би им помогнало да заборават на стресот и депресијата. Преминувањето на летно и зимско сметање на времето првпат е забележено во 1916 година во земјите на северот во Европа, а за сега е воведено само во околу 70 земје. Русија целосно го укина зимското сметање на времето во 2011 година, а Исланд е единствената европска земја која нема воведено зимско и летно сметање на времето. За Дримскиот базен во изминатите години е многу малку зборувано и работено. Со донесување на акциони планови, воспоставување на мониторинг и регулирање на сливот, ке се овозможи спречување на поплавите, искористување на хидропотенцијалот на Дрим и ке се направат стратегии за економско-еколошка заштита на истиот. На владите на сите земји кои се инволвирани во ГЕФ Дримскиот проект, тоа Македонија, Албанија, Црна Гора, Косово и Грција, им се потребни препораки за управување со сливот на Дрим. Со помош на тие препораки ќе се донесат одлуки за зачувување и квалитетно управување со овој слив, вели Дејан Пановски, национален координатор на ГЕФ Дримскиот проект. Отприлика 4 години од сега да развиеме заедничка комисија, Дримска комисија, која што ќе управува со сливот на Дрими, која што согласно Европската рамковна директива за води, ќе препорачува на владите на сите земји, значи какви одлуки да се донесат во интерес на зачувување, но и квалитетно управување од еколошки, социјален, економски и енергетски аспект на Дримскиот басен. Македонија како земја од која извира реката Дрим ја има клучната улога. Со овие акциони планови кои во иднина треба да се донесат, ќе се овозможи регулирање на водостојот, со што би се спречиле поплави, а и ќе се ефектуира хидропотенцијалот на овој басен. И да се види кој сектор, какви интереси има, тие интереси да се избалансираат и конечно да се постави мапа за управување со сливот. Значи, се работи за институционален проект, ние немаме инфраструктурна градба на нешто во овој проект. Проектот е институционален, институциите конечно да работат заеднички од сите земји во сливот на заедничко управување со сливот. За Дримскиот басен во изминативе години е многу малку работено и затоа ова представува одлична можност да се направи квалитетен мониторинг и да се направи институционално поврзување на сите инволвирани страни, со што би се решиле проблемите со овој басен. Вкупно 39 изложбени панели кои ќе доловат бројни детали од животот на Ана Франк и незиното семејство во Втората светска војна ќе бидат изложени во спомен домот на браќата Миладиновци во Струга. Изложбата ќе биде достапна за стружани до 11 ноември, а целта е преку настаните од минатото да се постигне соживот без конфликти. Патувачката изложба Ана Франк «Историја за денес» денеска ќе биде отворена и во спомен куќата на браќата Миладиновци во Струга и ќе биде достапна за посетителите до 11 ноември. Отворањето ќе биде проследено со поздравни говори, а специјален гостин ќе биде доктор Шели Леви Драмер од Израел, чија семина приказна е раскажана на еден од панелите кои ќе бидат изложени. Поставката е збирот 39 изложбени панели кои носат бројни детали од животот на малата Ана Франк и незиното семејство од Втората светска војна. Она што ја прави оваа изложба поинаква е што водичи за посетителите ќе бидат млади волонтери, средношколци кои поминале обука за да ја раскажат приказната за Ана Франк. Проектот има цел да го сврти вниманието и да поттикне дискусија за настаните од блиското минато на Западен Балкан, кои се причина за различни поделби и генерирање конфликти во минатиот век. Изложбата е отворена во Македонија во рамки на проектот «Хисторија, историја, повест. Лекции за сегашноста», а организатори се Младинскиот образовен форум и куќата на Ана Франк од Амстердам. Во изложбата има и панели кои се креирани посебно за македонскиот контекст во периодот по Втората светска војна до денес, а изработени од домашните експерти Мишо Докмановик и Бесни Кемини.
Македонската управа за заштита на културното наследство го презентира домашното културно наследство на 19-тото издание на Медитеранската берза за археолошки туризам, што се одржува во Пестум, Италија. Управата за заштита на културното наследство на Република Македонија е меѓу 100-те изложувачи од 20 држави, меѓу кои Малта, Турција, Словачка, Русија, Хрватска, Кипар, Грција, Азербејџан, Русија и Узбекистан. Саемот е одлична можност за промоција на македонската археологија, средновековните цркви и природните редкости, особено што на настанот учествуваат луѓе од археолошката фела, а бројот на посетители достигнува и повеќе од 10.000. Ова е трето учество на Македонската управа за заштита на културното наследство на оваа значајна медитеранска берза на археолошки туризам во античкиот град Пестум во Италија, која во континуитет се одржува веќе 19 години. Република Македонија поседува врвни археолошки локалитети, кои бараат лепеза модалитети за нивно активно вклучување во современиот развој на локалните обштествени заедници. На саемот се представени наслови од книжевниот проект «Најзначајните вредности од областта на културното и природното наследство на Република Македонија», Црквата Свети Пантелемон во Нерези, Манастирот Зрзе, Висока и Старо Бонче, Шарената джамија во Тетово, Скупи, Скопско кале, Стибера, Хераклија Линкестис и Тетовско кале, како и нови книжевни изданија кои се презентирани на англиски јазик, соопшти Управата за заштита на културното наследство. Во денешното издание на Дневникот од спортот издвојуваме минути за Охридските ракометари, кои во моментов се на првото место на табелата во Суперлигата, како и за најновите возбудувања од НБА Лигата и победата на Цибулкова на финалниот дуел на завршниот Мастерс турнир, кој се одржува во Сингапур. Репрезентативната пауза во Суперлигата ракометарите на Охрид ќе поминат на првата позиција од табелата по комплетирањето на осмата рунда. Пелистер пред своите гледачи изгуби од составот на Металург 2 со резултат од 32-21 и го загуби чекорот со Охрид, кој пак успешно го мина тестот во Скопје против составот на Пролет, победувајќи со 29-25. Нови три бодови на табелата има и Еврофарм Работник, кој на домашен терен го совлада составот на Вардар Јуниор. Натпреварите од Суперлигата продолжуваат за две седмици, а Охрид со триумф над Радовиш ке осигура титулата есенски шампион. На табелата Охрид е со 19 поени, Еврофарм Работник со 16, Пелистер исто така 16, Прилеп 15, Металург 2 14, Радовиш и Пролет по 13, Борец 5, Вардар Јуниор 4 и Работнички нема освоени поени. Денес во регионов преовладува притежно сончево време со појава на локална облачност. Максималните температури ќе достигнат од 9 до 18 степени. Во Дневникот на регионалната телевизија од 2 минути за временската прогноза. Thank you.
Почитувани на регионалната телевизија О2, го следавте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.